Иако пријавувањето за субвенции за земјоделски култури за добиток почне од 24 овој месец и ќе трае до крајот на мај, од подрачената единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство информираат земјоделците да се пријавуваат побргу, за да можат податоците навреме да се обработат и финансиската помош навреме да се додели. Исто така да напоменам дека до 31 мај има време сите земјоделци кои не му се решени имотните односи да се ги решат, имотните односи имаат време да се отворат маси било што, оти затоа што на голем дел од овие земјоделски култури не му се решени имотните односи, така да и не можат тие да аплицираат ако не му се решени имотните односи. Годинава зголемена е цената на субвенциите за хектар постојан со житни и градинарски култури. Цената од 6000 денари преминува на 8000 денари по хектар, од кои исто така се плаќа и по 2500 денари по хектар за семенски материјал, нормално приложена документација со сметко потврди или фискални каси, било што. Исто така новина е порано се преуваше од расите на животните, меѓутоа сега без разлика само РБО-то го носи, дали било Холштен, дали било Фризиско или Буша, било што, само мора да напиши, нема потреба да пишува која раса е, само ќе пријавува со РБО-то колку е вкупната количина. Годинава се доделуваат и 1,5 динар за килограм предадени градинарски култури во конзервните индустрии. Сега ќе се пријават сите овие кои мислат да се уваат да овај домати и пиперки таква работа сега мора да се пријават. Исто така плаќаме по 20.000 денари по хектар. Значи, мимо ова и по денар и пол плюс предадено на килограм за домати. Тоа тие тогаш ќе се донесат потврди во некаде во октомври месец, некаде од 1 до 5 ќе се донесат потврдите тука и ќе знаеме колкава количина е предадено во конзервните индустрии. Пријавувањето за финансиска помош се врши секој ден и секоја прва сабота во месецот. Кој ќе посака, секој може да земе упатство од Канат подрачната единица и натре во упатствата убаво е опишано сите параметри се опишани, дали треба трансакциона сметка, дали фотокопија лична карта, дали поседуваме лист или имотен лист или договор за закуп, секој ќе си знае и документите ние ќе му даваме барања по две барања, ќе си пополнуваат при помош од нас тука ќе побарат. Минатата година за субвенции за земјоделски култури и стока се пријавиле 5500 апликанти, а годинава се очекува да се пријават околу 6000 до 7000 апликанти.